Од 1 септември учениците се враќаат во училишните клупи, одлучи владата. Министерката за образование Мила Царовска објаснува дека наставата ќе се одвива според досегашните протоколи, а доколку некој од децата се заболи со COVID-19 епидемиолошка служба ќе одлучува дали целото одделение ќе оди во изолација. Царовска истакна дека сепак ќе има исклучоци. Плани се работеше од прво до трето во сите училишта и сите регионални училишта, помали подрачни училишта, сите тие беа отворени со протоколи и немавме инциденти на интерно ширење на вирусот. Секако има исклучоци за оние деца кои што се со хронични болести или имаат во семејството некој кој што се одредена хронична болест, ке може да добијат одредено ослободување и да може да следат настава. Секако децата кои што во момент ќе одат во изолација, исто така ќе им биде овозможено да следат онлайн настава. Децата главно радосни што повторно ќе седнат во училишните клупи, покажува истражувањето на Мегеши во кое учениците дале низа критики за онлайн наставата. Многу малку работи им биле интересни, а не научиле многу. 5% од учениците биле целосно исклучени од можноста да бидат вклучени во далечинското учење, значи немале пристап до компјутер, што е загрижувачки. 68% од младите рекле дека се чувствуваат помалку поврзани со нивните другарчиња и тешко можат да остварат пријателства и при тоа предизвикува изолација и осаменост. И не само тоа, туку 65% од децата исто така кажува дека им недостига училиштето, нормално не само како образовна компонента и воспитна, туку и таму е можност да воспостават пријателства. И што исто така загрижува дека на децата им недостасува поголема слобода. Сепак МОН е подготвено за три сценарија и тие ќе се менуваат во зависност од епидемиолошката состојба. Околу 60% од образовниот кадар е вакциниран. Царовска е задоволна, но очекува зголемен процент во наредниот период.